А сега, црешата на шлагот, машната на бомбонјерата, цигарче после онегвање, со еден збор, мирисот на нова кола. Нашиот уредник Номче со осврт за случувањата во изминатата 2019 година. 2019 година за мене беше многу значајна. Конечно се оствари мојата давнешна цел да имам успешна музичка кариера. Со само една песна, со хитот „Моите убави очи“, имав многу успешна турнеја Америка. Гранд Пойнт, Индијана беше полно, беше. Така е, уредниче. Само мислам дека Јована повеќе мислеше на настани кои политички и општествено ја одбележаа годината. Добро. Шо не кажеш што, јас едвај чекам. Што ја одбележа минатата година? Ништа 15. Минатата година ќе ја памтиме по работите што didn't happen, како што велат, не се случија. Не не примија НАТО, ам кај да е, со едната нога сме внатре. Не добивме препорака за ЕУ, тоа како го викат never ending story искочи. Не го оправивме судството, за тоа ветинг требало. Не се осуди никој што требаше, тоа кај нас го викат „нати го, дај му го“, а вамо го викат „baby, if it give it to me, I will give it to you“. Каков оратор, човече. Но морат да бидиме позитивни, луѓе. Ево, Германија барат 6 милиони работници. Таму тоа се викат Arbeiten, а вамо го викат work and travel. Да имаш другар, да бидиш другар. Имајте се еден со друг, бе, тоа е богатство. Да си фатите девојка, ак нема, тоа вамо се викат girlfriend, па да појдите за празнициве даунтаун. Како викат старите, бе? Животот ти е како парче кашкавал. И на тоа се сведи све. Значи, срекна Нова година and Merry Christmas за многу години од вчерашни, јас бев и ќе бидам yours faithfully, Номче. Прекрасно срочено. А сега би ја замолил режијата да пушти еден џингл, оти срцево ми боботи да ми дојде на место.